Во пресрет на новогодишните и божиќните празници, членовите на Младинскиот совет при Средното општинско училиште „Никола Карев“ од Струмица организира хуманитарна акција „Секој може да биде Дедо Мраз“, при кој голем број ученици, но и професори од Средното општинско училиште „Никола Карев“ донираа облека и играчки кои се наменети за добротворни цели. Целта на оваа хуманитарна акција ни беше да ја разбудиме свеста за донирање и да им помогнеме на многу деца, кои истовремено и да ги израдуваме, потребајќи им еден скромен поклон, за и тие да може да ја почувствуваат убавината на празниците. Акцијата се покажа доста успешна, што покажува дека навистина младите сакаат и имаат желба да помогнат. Па на тој начин сметаме дека се создава клима во нашето училиште и за следни акции со хуманитарен карактер. Оваа прилика исто така сакам да ја искористиме и да им ги честитаме празниците на сите деца и професори и да им посакаме добро здравје, многу среќа и успех во новата 2013 година.